Дилемата која лебди во јавност односно прашањето дали општинските совети наликуваат на вистински мегдан за дебата или атмосферата е иста како на најблискиот пазар е расчистена. Нема да се вршите луѓе, сакате да прекинете седницата. Тоа е. Ако сакате да ги прекинете седницата и да си одиме, добро, да не беше пошто. Па немаме услови за работа да ни дозволувате да работите. Па не кутите зборувате. Дофрлата страна. Пазарите затвараат порано, но во основните училишта се уште има втора смена. Па однесувањето на советниците е слично со тоа на учениците пред крајот на последниот час. Сепак мора да се има разбирање за високите децибели и несносната бука која доминира во салата, која не дозволува никој ништо да се слуша. Причините за тоа не се субјективни, туку објективни, од технички карактер. Секое прашање не сум јадала и микрофонов не работи. Слушате? Нема, треба да викнам. Добро. Но и кога гласно се вика, како и секогаш има такви кои натаму спијат на уши. Па на изглед сериозно заинтересирани за свој придонес во дебатата, се појавуваат на место и во време, кое не одговара на зададеното. Точката е, значи, тематска област вода, акција, подршка од... Којава? Ова не е лејата? Тоа не значи дека недостига експертиза, иако станува збор за карпош, темата е како скроена за хиподром, а вкрстувањето на аргументите нормално дека води до совршенството на стадионите во Англија. Не може да се дозволиме да имаме неискосена трева и тоа сега како е искосена, како коњи да ја паселе, не да е косена како што треба. Сега станавме експерти, била косена вака, сега експерти станавме како се косела тревата. Значи треба сега да се коси на Вембли. И на крајот, и покрај кавгата за тоа кој вода носи, а кој трева коси, се завршува со хепи енд. Јас не градам политичка кариера. Јас имам 68 години, сега на 28 април кој сака да дојде участа. Поканата, упатена од говорницата, беше јавна, ама локацијата, можеби поради тонот, остана непозната. Ама за сите славеници по општините подобро да се чујат. Нека си посакаат да ги почестат, барем со еден саглам микрофон.